Клубот на млади, кој функционира во рамки на Општинската организација на Црвениот крст од Битола, постојано е на терен со цел да ја сподели со сите граѓани својата хумана мисија. Покрај тоа што младите од овој клуб реализираат проекти во својата околина, се трудат својата мисија да ја прошират и надвор од границите на Република Македонија. Токму во наредниот период, тоа е и нивната цел, да се реализираат неколку проекти во соседните земји. Оваа година се одлучивме уште еднаш да ја посетиме Врњачка бања, меѓутоа овој пат нема да биде темата прва помош, туку формирање на клуб на млади во Врњачка бања. Зошто баш клуб на млади? Бидејќи големото семејство на Црвен крст има таква структура, меѓутоа тие таму не се формирани во клуб на млади. Младите имаат премногу слаба промоција, премногу се малку заинтересирани за Црвениот крст и запознаени со мисијата и визијата, а ние, цело големо друштво на Црвениот крст, се стреми да ја има истата мисија, истата визија и да ги почитува седумте принципи. Овој проект планирано е да се реализира кон крајот на наредниот месец, а веднаш потоа на членовите на Клубот на млади им следи и посета на соседна Бугарија. Но секако не се запоставени ни проектите во Битола. Продолжува и понатаму проектот за забоздравствена заштита, каде што се одржуваат едукации и работилници на најмалите, оние деца кои се во градинка. Наша екипа ги посетува градинките, одржува обуки како правилно да се одржува хигиената на забите, како правилно да се четкаат забчињата, која исхрана треба да ја конзумираат децата за да имаат здрави заби. И сето тоа го прават наши обучени волонтери на тие теми. Од септември, по добивањето на потребната лиценца, во Општинската организација на Црвен крст се очекува да започнат и обуките за спасувачи на вода.